Здраво, јас сум Лорен Кочовски, второ 3 одделение, кај наставник Весна Арсиќ. Солунски браќа. Во доцни ноќи, под слабото светло, размислуваат, пишуваат и творат, за својот народ се борат. Предани на своето дело, неуморно и вешто, создадоа труд, создадоа 38 букви свети. И дојде ден, дојде саат, народот стана од вековен мрак. Силна светлина го обзеде светот, факелот се распламти во Солун наш, па Цариград и Олимп распламти силно и подари писмо за народот да пишува и чита. Мисијата ваша и ден денес е жива. Тој светол пламен продолжи да грее. Азбуки и веди зборови силни, запишани да траат. Вашите ученици вредни оставија порака за сите да знаат. Чувај го, негувај го и пренеси го зборот македонски. Чувај го писмото македонско, тоа вредно богатство, свето, вечна ви слава, солунски браќа. Светите браќа, пресветли. Вие, браќа, од давнешно време, врз себе големо време сте зеле. Со огромен труд и напор словенска азбука сте создале. Со светлина трајна вие сте не обдариле, писменоста на неукиот народ сте му ја подариле. И еве денес во овој час, со чест и почит се обраќам јас, додека стојам пред бистата ваша и замислувам. Рано утро, мугра чиста, Методи со перо, а Кирил на неговото рамо. Со тивок глас реди: аз, буки, веди. И дење и ноќе истрајноста врие. На народот мачен среќа создадовте вие. Ева Цозановска, трето 1, Блаже Конески. Химна за Кирил и Методи. Крај сините далги на Егејско море, македонска мајка ве роди вас. На славјански јазик ви пееше таа македонски песни со убав глас. Штом буквите први ги створивте вие, преведивте книги на јазикот мил. И просвета нова на славенски народ подаривте дружно во тие дни. Со бескрајна љубов, со безмерна почит, славјаните име ви шепнат пак. И денеска уште во срцата нивни благодарност блеска ко сончев зрак. Кирил и Методи, сонце дури грее, песна ќе се пее за делото ваше. Ена Тодороска, трето 1 одделение.